Денеска организираме голема акција во чистење на дивите депонии во делот од клучката за влезот кон Прилеп од Битола, кон бензинската станица на Лукойл. Оваа акција е организирана од страна на градоначалникот на Прилеп, во соработка со јавните комунални претпријатија и со помош на градежната оператива од градот. Оваа еколошка иницијатива од страна на градоначалникот, а поддржана од јавните комунални претпријатија Комуналец Прилеп и Водовод Прилеп, како што реков, во соработка со градежната оператива од градот, има за цел да овозможи почист град и да се исчистат дивите депонии. Додека во светот сите го селектираат ѓубрето и се залагаат за помалку смет и ѓубре, и ние треба да придонесеме за почиста средина за нас и за нашите поколенија. Воедно би упатил апел до граѓаните на нашиот град да ги користат услугите на јавното комунално претпријатие за депонирање на каков било отпад, бидејќи со тоа ја зачувуваме нашата средина чиста.